Кафолињата и рестораните празни, улиците и маркетите пулни. Таксистите останаа без работа, автобусите празни кружат низ главниот град. Стравот од коронавирусот се чувствува во Скопје, но градот функционира нормално. За разлика од вчера, сликата денеска е поинаква. Граѓаните велат дека ги почитуваат владините мерки за заштита и превенција. Ги почитувате ли мерките за заштита кои ги донесе владата против коронавирусот? Дали се придржувате до нив и како се заштитувате вие и вашите најблиски? Па се надевам дека се придржувам. Гледаме да дезинфицираме се од кваки до подови, особено места и површини кои што ги допираме почесто. А што друго да кажам? Треба и за другите да мислиме, не само за себе. Некои посебни мерки не. Фала Богу, сите сме добри дома, се надеваме дека така ќе остане. Помалку се движиме се, во секој случај. Се придржуваме до некаде, меѓутоа со така алкохол, така стриктно нема потреба да се придржуваме, затоа што и онака си имаме ние некој режим на живење. Освен во сообраќајот, најголема раздвиженост има пред маркетите, но паника од типот да се купува и да се прават залихи од храна нема. Ја лично не го правам тоа. И малце ми е чудно дури, да не речем глупо, ама мислам не сме нити во војна, нити, не дај Боже, во нека ситуација која некој не затворил комплетно, па сега... И во тие ситуации има чаре, пак се надевам дека некој ќе рече, дајте, ќе ограничиме продажба нова на она, ако дојде до нешто екстремно, ама се надевам дека нема. Од град Скопје информираат дека во текот на денешниот ден нивните инспекцијски служби се натирани проверуваат дали такси превозниците се придржуваат на препораките да користат заштитни ракавици и маски. Од друга страна пак таксистите се жалат дека заработувачката има нула. Никој не ги користи нивните услуги. Све имаме, и маски, и све имаме. Маски, ракавици, све имаме. Па ги практикуваме. Колку се може, да. Много опадна работа бе. Нема навече ни кафичеве, ни дискотеке не работат ништо. А сега нема фајде ни навече да се вози, затоа што нема работа. Нема работа ни дење, ни навече. Немаме народ, нема луѓе. Нема луѓе, сите валјда дома седат, не знам. Нема раздвиженост, нема... Тоа е, многу е паднат. Ако има од 100%, значи нула. Никој не се вози со такси, никој нема. И така да е птен слабо. Од денеска е укината и туристичката линија наменета за туристички разглед на градот. Не работи ниту жичницата, а не се сообраќаат ниту трите бесплатни автобуски линии до средноводно. Од Министерството за здравство повторуваат. Луѓето повеќе да внимаваат на високата хигиена, младите да не се собираат во големи групи и повеќе време да поминуваат дома.